Месецот мај е месец кога нашите матуранти се подготвуваат за матурска вечер, нешто што ќе го паметат цел живот. Возбудата расте, да, тоа е нешто што им остава впечаток за цел живот, но од друга страна овде е и стресот кој го доживуваат заради државна матура и интерно тестирање. Со таа цел ние ќе разговараме денес во нашиот подкаст со мојот гостин Ице Беличев. Прво да те најавам, сите те знаат, знам во нашата околина, но сепак моје е да те представам. Професор по македонски јазик и оценувач по македонски јазик, кога се тестира учениците, средношколците поточно на државна матура. Ице, добре дојде. Добро ве најдовме, добар ден до сите оние кои што не следат и ќе не следат. Да, убаво најави, јас по вокација сум наставник по македонски јазик, инаку и надворешен соработник во Државниот испитен центар во периодот кога доаѓаме до тоа оценување на тестовите од екстерниот дел од матурата или државната матура, која што ја викаме по предметот македонски јазик и литература. Да. За таа причина и те поканив да разговараме на таа тема. Факт е дека во јавноста има многу размислувања, ајде да кажам, што негативни, што позитивни, да, во однос на тоа дали треба воопшто да има таа државна матура и тие интерни полагања, па колку вреди, односно колку е оправдано едно вакво тестирање на знаењето на матурантите, и затоа сакам да продискутираме малце подлабоко. На самиот почеток да објасниме. Еве, моите податоци кажуваат дека околу 15.000 средношколци ќе полагаат. Годинава ќе полагаат, да, односно државна матура. Појасни ми прво што значи државна матура, што значи интерно полагање, бидејќи еве и јас како, не знам, како родител малце сум во забуна. Така. Не си единствена, тоа е, да речеме, дилема кај многумина. Што е разликата помеѓу државната матура или екстерното тестирање и завршна матура или интерно тестирање и ние како што ја викаме школска матура? Разликата е во тоа што учениците кои што планираат да студираат, кои што планираат да се запишат на било кој факултет, овде или во странство, должни се, значи обврска им е да ја изберат екстерната матура, односно државната матура, која што се состои од 4 испити и одбрана на проектна задача. Двата испити се екстерни, двата се интерни. Додека пак учениците кои што планираат да останат со завршено средно образование, не планираат да студираат, тие немаат обврска да полагаат државна матура, затоа тие одбираат да полагаат завршна матура, односно завршен испит или школска матура, како сакаме, ќе ја наречеме интерна матура. Таа се состои само од 2 интерни испити и одбрана на проектна задача. Значи, тоа е разликата помеѓу државната матура, позната меѓу народот, и завршната матура. Значи, оние кои што одбираат државна, се спремни и сакаат да студираат, а оние кои што не планираат да студираат, остануваат со завршна матура. Како и да е, значи, за да добијат и диплома од средно образование, мора да го завршат тој процес. Практично, матурата е оформување, завршување на средношколскиот процес. Односно, нешто кое што практично им овозможува да дојдат до диплома. Без положена матура, тие исто како да не оделе на училиште, како да не завршиле средно образование. Веднаш ќе те прашам, еве, како професор, повеќе години си во Никола Карев. Так. Оправдано ли е ваквото тестирање? Како вие, како професор, или вашата фела, професорите, гледате на тоа? Ова е малку подлабоко прашање, суштинско прашање, за кое што постојат најразлични размислувања, но нели секој има свој личен став, свое лично видување, како гледа на тоа. Ние сме од оние генерации кои што, за среќа, јас ќе кажам, не полагавме државна матура за да студираме, туку полагавме приемен испит. И сметам дека, барем за мене, а и многумина го делат моето мислење, дека пооправдано и подобро за учениците е кога повторно би се вовел приемниот испит на факултет, отколку полагањето на таа матура уште во средното училиште. Зошто?
Сега, нели пак ќе кажам, тоа се... Да, имам овде многу подпрашања, но прво ќе ти дозволам тоа се мои размислувања, мои аргументи. Еве да речеме, матурантите, оние кои што ќе студираат во иднина, задолжително го полагаат македонскиот јазик, задолжително полагаат математика или англиски, значи друг избор нема. Сега зборуваме за државна матура, како што е во матура, моментот. да, за учениците, нели, кои што ќе студираат. Значи, тие, реков, задолжително го бираат македонскиот јазик како прв предмет, бираат англиски или математика, значи друго немаат, и двата интерни се во зависност од средното училиште кое што го завршиле. Ако, пример, завршиле средно техничко, да речеме, не знам, средно електротехничко, полагаат два стручни од таа област. Завршиле средно медицинско, полагаат, да речеме, биологија, хемија и така натаму. Сега не навлегувам во тоа. Сметам дека тоа е малку премногу. И башка, нели, на тоа вршат одбрана на проектна задача. Еден вид семинарска, која што одбираат од одреден предмет, па ја бранат пред комисија и така натаму. И тоа одзема доста време, мислам сега да бидеме малце на страна и на учениците. Да, апсолутно. Зошто велам дека приемниот испит за мене барем е порелевантен? Затоа што на времето, кога беа приемните испити, полагавме два испити. И тоа испити, предмети кои што нам ни беа најважни. Еве, јас завршив македонска книжевност и јужнословенски книжевности, полагав литература како еден предмет, полагав граматика како друг предмет. Оние кои што ти треба за да го започнеш високото образование. Оние кои што, не знам, студирале медицина, полагаа биологија и хемија, стоматологија, биологија и хемија. Оние кои што биле на техничките факултети, полагале физика, полагале математика. Значи, она кое што ќе им биде потребно и во иднина. Сега да не звучам невкусно пред моите колеги македонисти, не дека, значи, македонскиот јазик е итекако важен. Меѓутоа, ако ученикот решил да студира архитектура, зошто да полага задолжително македонски или англиски или не знам. Значи, многу подобро и поефикасно според мене да се полагаат приемните испити на факултетите кои што учениците сами си ги одбрале. Сметам дека тогаш ефектот ќе биде многу поголем, а и интересот кај учениците ќе биде поголем. Затоа за учење, затоа што ќе го учи тоа што планира да биде негова идна професија. А така знаеме дека учат колку да поминат. Не со разбирање, учат напамет колку ги гледат што полесно и на кој начин да го поминат тоа, затоа што секој не е надарен ниту за граматика, ниту за математика, ниту за литература и затоа одбрал училиште такво како што му треба, апсолутно, да. Значи тоа е моето размислување и сметам дека приемниот испит беше вистинското решение. Сега, зошто кај нас се обстојува таа државна матура веќе некаде околу 15 години. Многумина млади, многумина средношколци одлучуваат своето средно образование да го своето високо образование, се извинувам, да го продолжат надвор од Македонија и голем дел од нив се запишуваат во некои европски земји, како што е, да речеме, еве Словенија ми е најблизок пример и така натаму и некои други. Може би и тоа е една од причините зашто се уште обстојува државната матура. Затоа пак што во тие европски земји, за да се запишеш на факултет, мора да ја имаш поминато државната матура. Значи, таму тоа е закон единствен начин, предпоставувам дека е некој закон донесен нели на ниво на држава, мора ученикот да ја има положено државната матура. И може би заради тоа се уште нели тој начин обстојува, иако ете јас негош нели така гласно размислувам, убаво би било, пак ќе кажам, јас сум поборник да се врати приемниот испит. Оние кои што планираат да студираат во европските земји, нека полагаат државна матура. Но не мора сите, речиси 15.000 да полагаат државна, затоа што јас не верувам дека сите 15.000 би отишле, тоа може би била една мала бројка, па нека и 10% и 20%, меѓутоа остатокот останува тука. И сметам дека треба да се врати приемниот испит. Апсолутно се согласувам со тебе. Еве, ние пред да почне самиот подкаст направивме една мала анкета во јавноста.
дали државната матура, вие како професор ја кажувате, државната се матура, разбираме, екстерното е тестирање. оправдано и вистински го оценува знаењето на учениците и имаше 100% одговор со не. Така е. Да, значи тоа е мислење на јавноста, можам да кажам дека и јас се согласувам со тоа и во право сте, можеби во голема мера тоа е матура, и мое размислување. Сега, можеби нели, државната матура е донесена со некои оправдани причини, апсолутно, нели, тоа се што обстојува, се носи, сигурно има да, некоја има позадина, елоквентни има луѓе кои тежина, зборувале за тоа. Но затоа нели првата година беше како пилот проект, меѓутоа после си остана. А кога гледаме дека покрај нешто сите тие реперкусии кои се случуваат. Да. И бунтот од страна на средношколците и така натаму. Кога гледаме дека нешто не оди како што треба, можеби не е лошо да се направи некоја промена. Така. Нели, ние сегаш промените тешко ги навикнуваме, тешко ги прифаќаме, меѓутоа вреди во нешто да се обидеме или пак нека остане државната матура, не сум противник, меѓутоа да претрпи промени. На какви промени мислам? Сега ќе објаснам. Јас сум наставник од стручно училиште, од регионалниот центар Никола Карев. Во Струмица има уште едно стручно училиште, има една гимназија. Во цела Македонија, значи, имаме многу стручни училишта, многу гимназии. Зошто велам да претрпи промена државната матура? Затоа што, програмата, конкретно зборувам за предметот македонски јазик и литература, не е иста во стручните училишта и во гимназиските училишта. Работиме по различна програма. Работиме по различен број фонд часови. Ние во средните стручни училишта имаме 3 часа неделно македонски, додека гимназиите имаат 4 часа неделно македонски. Тоа е разлика од 36 часа на годишно ниво. Или да се изедначат програмите, или да се изедначи фондот на часови, па тогаш можеме да имаме исти тестови за сите, и за гимназијалците, и за учениците од стручните училишта. Ученик од вашето училиште и гимназија, како ќе ги мери знаењата? Може ние да ги ставиме, демек оние кои што ги подготвуваат тестовите велат дека земаат некоја средина, но апсолутно не е така. Значи, тоа сум го видел и можам да докажам дека има и прашања кои што не се опфатени во програмите во стручните училишта. Значи, или да се зголеми фондот на часови во стручните училишта, или пак да се подели државната матура, да има државна матура, односно екстерно тестирање за гимназија и екстерно тестирање за стручни училишта, каде што ќе бидат опфатени соодветните програми. Она која што се изучува во гимназиско да биде опфатена таму, она која што се изучува кај нас во стручните да биде опфатена во овие тестови. Значи, мора да постои некоја разлика. Значи, не може сите да ги ставаме во ист кош. И затоа честопати се случува гимназиите да имаат посолидни резултати од стручните училишта. Дали па тоа 36 часа на годишно ниво и не е така мала разлика. Секако ќе се стекне со основните знаења овој ученик, значи, за разлика од... повеќе време за вежбост, имаат повеќе време за работа. Програмата, реков, значи, најважна е програмата. Ние не работиме по иста програма. Гимназиите имаат една, пак ќе кажам, ние имаме друга, да не се повторувам. И затоа мора да се најде некое заедничко решение, мора да се најде некој компромис. Слушнав некои најави, сега не знам колку тоа ќе се реализира идната година, се планира таква поделба на матурата, доколку веќе е решено, не за оваа година, за наредната, за 26-та. Ние се викаме ќе биде. Да, тоа го слушав, тоа го читав сега од медиумите, од порталите, и ако веќе навистина се задржи концептот на државна матура, треба да се направи таа поделба која што е најавена, ако навистина се реализира. Спомнам македонскиот јазик, затоа што ти си професор по македонски, најдобро ја познаваш таа средина овде, но сигурно е исто и со математика, и со англискиот јазик. Немате ист фонд на часови и тоа е навистина нешто кој никој не го имаме ние. И стручните училишта работиме по различни програми. Дали министерствата, дали сите овие, не знам, кабинети, совети кои се одговорни за формирање на комисии и на составување прашања, имаат слух за тоа? Дали вие како, не знам, професори, еве ти си оценувач, дали имаат слух за овие ваши барања, приговори, или вие не сте доволно гласни во јавноста, или до нив
Па некако да се најде тој компромис. И тогаш кога сме гласни ние ова прв пат, ова е проблем со години кој што се провлекува. И тоа го дискутираме, но можеби не сме доволно разбрани или пак не сакаат да не слушнат. Од тие често пати баш и кога одиме на овие на овие оценувања, нели таму сме колеги од цела Македонија, едно 40 до 50 оценувачи одиме од цела Македонија, значи тоа го пренесуваме сегаш како проблем на сите семинари, обуки кои што ги имаме, но досега никој не се нашол да одговори соодветно на нашите барања и на нашите проблеми. Порано сме праќале и петиции до советниците во Бирото за развој на образование по македонски јазик и така натаму, меѓутоа можеби здраво не сме застанале да побараме. Значи не можам да ја префрлам вината целосно и ним, меѓутоа тоа е нешто што го знаат сите, не е нешто што го знаеме само наставниците по македонски јазик, туку тоа е проблем кој што го знае и Бирото за развој на образование и Министерството. И сите го знаат тој проблем. Со таа цел ние и јас конкретно еве го правам овој подкаст затоа што навистина сметам дека треба јавно да се зборува за тие проблеми, ја би ги кажала, или предизвици со кои се соочуваат средношколците, родителите, и ние родителите сме под стрес, но и вие наставниците. И ваше тежината ја имате вие и овде, не? Ја имаме тежината, апсолутно, затоа што, ете, процесот на подготовка за државната матура, за екстерното тестирање, да речам, би почнало уште во прва година, затоа што материјалот кој што е дел од тие писмени тетрадки од прашањата е се опфатен од прва до четврта година. Но знаете, уште во прва година кога ќе им кажеш на учениците дека да, тоа ќе им треба за матура, матурата им стои многу далечна. Не го сваќаат значењето на тоа. И секоја година истото се повторува дека ова ќе ви треба, на ова обрнете внимание, но никој, па и јас кога сум бил ученик во прва година сигурно не сум размислувал на крајот од четврта, така? Нели нормално, тоа се години, тоа е време, тоа се генерации, и кога веќе доаѓа еве крајот дури на четврта година, дури тогаш стануваат свесни дека тоа што го зборуваме ние, не само јас сите, дека тоа наближува, дека тоа е вистина, дека тоа е реалност, и им доаѓа тешко. Знаете, кога нешто не се работи континуирано, кога трупаме се, после е многу тешко да се совлада. И апсолутно не е изводливо за месец дена да се научи тоа. Не можеме, значи ете нели на крајот после тие матурски така натаму трчаме по дополнителни, подготвуваме, но сето тоа е во некоја скратена варијанта, да речеме, го сублимираме само она што е најважното. Колку да се присеча, се ури, тоа е најголемата грешка што учениците учат на памет. Што е голема грешка? Исто така, еве јас како македонски збором, кај нас материјалот е претежно литература, да речеме, има и дел од граматика, меѓутоа повеќето е литература. Тоа се делата, без разлика дали се поетски, прозни, драмски дела. Проблемот лежи во тоа што учениците во денешно време се помалку читаат. Доколку тие ги имаат прочитано делата, кои што ги обработуваме на час, темелно ги анализираме. Кога тие ќе ги прочитат лично, кога сами ќе си направат филм од книгата во главата, книга убаво. Тоа останува и се памти. Сигурно памтиш некои книги кои што си ги прочитала пред X години. Ги читаме и ги памнеме книгите, Така е. Тоа е проблемот кај денешната младина, кај денешните средношколци. Имаат аверзија кон читањето. Колку и да се трудиме, еве, да речеме, мене критериумот за петка е да чита книги. Меѓутоа секоја година со година тој критериум како да се претопува, како да го снемува. Мораш да го спуштиш. Мораш да го спуштиш, затоа што гледаш дека секоја година и со година се помалку учениците имаат интерес кон читањето. Можеби не се виновни, интернетот тоа ни го направи. Да, технологијата е тоа. Технологијата. Ице, сакав да те прашам тука за успехот. Ми спомна, учат на памет, да, ќе седнат, не знам, имаме тестови излегуваат, нели, со прашања, тие ги учат на памет. Сега, колку е фер, односно не фер, некое дете цела година, како што знаеш да кажеш, нели, ги прочитало сите дела, има петка македонски, оди на тоа на државна матура, и тоа не е тип на ученик кој знае да научи на памет 100 прашања и да оди да ги одговара, и на државна матура добие послаба оцена од тоа што ја има во моментот во свидетелство. Така. Да, се случува. Се случува и тоа. Се случува и од петка да падне на тројка. Знаете,
кај овие ученици, да речеме, кои што се добро подковани, кои што имаат заслужена петка, кои што учеле континуирано 4 години, знае некогаш резултатот нивни да не изненади. Но таквите ученици, јас сметам дека прават грешки од голема паника. Тие мислат дека знаат. Да, и тие знаат. И после тестот да ги испрашаш, јас сум убеден дека знаат. Меѓутоа, тие ученици се сконцентрирани на тестот. Нив не ги интересира што напишал другарот за себе и другарот пред себе. Тие се во паника, значи не се консултираат со, ако можат, нели, со оние околу себе, не се обидуваат да препишуваат. Тие се сконцентрирани и мислам дека токму таа преголема концентрација може би прави некоја паника кај нив, или пак недоволната самодоверба. Не се сигурни дали е А или е Б, што треба да се заокружи, може да го остави празно, од несигурност, затоа што не сака да даде неточен одговор, ќе смета дека нели одговорил неточно и неправилно и може би ќе го остави празно прашањето заради својата несигурност. А оној кој што помалце знае. Да, помалце знае, да речеме, тој може да заокружи така на среќа и баш на среќа да погоди и баш на среќа да има иста оценка колку оној што се трудел сиве 4 години. После 15 дена одат и двајцата конкурираат на факултет и тој има подобар успех, нели, на приемниот испит од него. Се случува и тоа, мислам дека може да се случи. Тоа е многу верувам дека нели тоа е веќе прашање на високото образование, но предпоставувам дека има и такви ситуации. Но како велат, се е до среќата. Секој со својот крст начало. Мислам дека и тоа е една причина да се размислува за ваквиот за државната матура. И убаво спомна на самиот почеток, подобро да се полага приемен испит, отколку да се прави државна матура. Мислам дека се девалвираат тука учениците. Некој си моје размислување, затоа што ете и при прегледувањето на тие тестови гледаме, воочуваме големи грешки, воочуваме неправилности и така натаму. И пак ќе кажам, зошто? Затоа што некој решил да студира електротехнички факултет. Нему е во глава, не знам, бројки, формули и така натаму. Нему се нашите дела, именките и глаголите. Нему е Толстој во главата, да. Апсолутно. Да. Но, нели, има кој да мисли за тоа, но убаво е кога вака се слушаме едни со други, кога споделуваме што е добро, што не е добро, и јас се надевам дека во иднина ќе искорениме некои неправилности и нешто би се сменило, но да се смени на подобро. И пак ќе кажам, значи, клучот е и во самите матуранти. Тие несериозно си го сваќаат процесот на матура. Веќе кога го имаме, нели, законски, не можеме ние да целата вина да ја фрлиме ниту на министерство, ниту на баро, ниту на училишта, ниту на нас наставниците. Вината лежи и во нив. Колку се тие поодговорни, колку се позаинтересирани, толку ќе извадат подобри резултати. Не може ученик да ми каже, ама учев, се знаев, ми пишаа тројка. Тоа е невозможно. Исто и со тестовите. Значи, професорот ме мрази. Да, професорот ме мрази. Обично, ако добиеш кец или двојка, професорот ме мрази. Се знаев, ама не ми пиша петка, да. Затоа велам дека мора и тие да тргнат прво од самите себе. Тоа ќе ми биде и одговор, ама ајде пак ќе го поставам прашањето. Пред да почне подкастот, малце читав околу државната матура. Имаше една статија каде пишува дека како резултат на слабите резултати кои нашите македонски средношколци ги покажаат на PISA тестирањата, тоа била една од причините да се воведе тоа државно тестирање со цел да се подобри образовниот процес. Сега, имаме ли подобрување ние после тоа воопшто? Мислам дека не. Овде спомнуваат, не само учениците. Пак ќе кажам зошто. Затоа што PISA практично бара читање со размислување. Да, и тоа го пишува, а не учење на памет. Ученици, да, не размислуваат. И тие PISA тестовите и се буквално ги кликаат на среќа зашто поскоро да го реши тестот и да излезе, затоа што тој ден тој е ослободен од настава. И за некој си саат време ќе го наклика тестот. Да, како што успеав да прочитам. Тоа е целта, и тоа не е лошо, тоа е убаво замислено. Значи, читање со размислување, затоа што еден после ќе ги објаснам и како изгледаат тестовите за матура. Еден дел во тие матурски тетрадки има текстови за читање со размислување. Дали веруваш дека таму се најголемите грешки, а тоа се најлесните прашања? Значи тие не се сконцентрирани. Не се сконцентрирани.
А инаку писах и не е лошо замислено како проект. Меѓутоа реков, нашите сите генерално земени, не само Струмица. Тоа е проблем на ниво на цела држава. Да, за жал ние од Европа, нели, од европските земји пробуваме да пренесеме што е убаво, но некако имплементацијата постојано ни штрчи. Убаво ние сме кажа, нација која што тешко прифаќа промени. Тешко се адаптираме на нешто или што е гледаме ново. се по другиот, по краткиот пат, нешто да се препише, па нешто да се направи. Можеме и да заглавиме, така е, да, апсолутно, тоа е. Па со тоа се преоптеретуваат средношколците. Наместо денес да седнат 2-3 часа да одделат за учење, повторување, тие ќе изгубат, истото време ќе го изгубат на подготвување мали ливчиња, не знам, во телефони куцање. Тоа не само за државните испити, тоа е тестови, туку и за тестовите од материјалот, за тематските тестови, за проверка на знаењата. Тие повеќе време губат како да препишат нешто, отколку да седнат и да прочитаат. Затоа велам, значи, ќе го вперам прстот во средношколците. Значи, самите некогаш си се виновни. Мораат да бидат посериозни, затоа што веќе се зрели, сите се по 18-19 години, значи сите се полнолетни и треба малку позрело да размислуваат, затоа што тој овде тест, се сега на раскрсница, апсолутно, од тој испит им зависи иднината, им зависи каде и што понатаму. Од тука од матурскиот испит произлегуваат и поените кои што се бараат на одредени факултети. Знаете, негош нели за еден поен можеме да па спомнавме, нели, за жал успехот од таа државна матура зависи на факултетот. Сега сакаш да ми кажеш дека во свидетелство има сите петки, секои 4 години се окей. Ако на државна матура добие слаба оцена, губи поени или губи поени, да, апсолутно губат поени. При пресметката на сите тие, да кажеме, нели, оценки кои што ученикот ги постигнал од 1 до 4 година, многу е важен и успехот кој што ќе го добие на државната матура. Колку е посолиден, подобар успехот, толку се подобри резултатите, односно поените кои што ќе ги стекне ученикот. И со тие поени тие конкурираат на факултетите кои што се нивна, да речеме, иднина. Да, нивен избор. Навистина тоа како податок не го знаев, да, можеби не е мој ранг, нели, за тоа постојано прашувам што значи успехот на државната матура. Убаво да појасниме и апел деца, учете, немате друг избор. Да, како нели порано што зависевме од приемните испити, сега така зависиме од државната матура. Тоа е едно те исто, само некоја различна форма. Моментот кога не учат, еден, би кажала, генерален проблем на ваквите државни тестирања. Се сеќавам, лани излезе Вибер групи, каде што се споделуваа, нели, тие тестови, беа пробиени сите тестови, имаше препишување и можам да кажам дека немаше добри, како да кажам, оценки тестирањето, не помина... резултати, да речеме, некои ученици беа отстранети од испит, затоа никогаш да не одат на варијантата препишување. Мислам, тоа е многу погрешно, затоа што, минатата година се случи да се отстрануваат ученици од испит и да имаат право да полагаат дури наредната сесија, односно тоа е август, бидејќи матурата се полага во 2 испитни рока. Едниот е во јуни, односно, почнувајќи 31. мај годинава македонски јазик, ама нели го викаме јунски рок, и наредниот е август. Да. Тоа значи автоматски... Ако пример, нели се случи и август, ништо не направи, мора да чека дури наредната година, тоа е наредниот јуни. Затоа прсна глава и да не се подпираат на она како да препишат и од кого да препишат, туку нека седнат, нека ги загреат своите столчиња и нека си го приповторат материјалот, оние кои што навистина се решени да студираат. Так. Што вие како професори и тимот кој работи, оценувачи и тестатори таму, може да направите за да се намали тој не убав чин, но сепак скоро секој дете пробува да препише. Има препишувања, има мобилни телефони, има слушалки. Имаме ли начин да се спасиме од тоа? Не верувам дека нема начин. Начин сигурно постои, меѓутоа треба некој малку по-сериозно
со посериозен пристап да реагира во тој дел, затоа што тестаторите, јас никогаш не би ги обвинил, затоа што тестаторите прво не се полицајци. Те имат да гледат 15 ученици пред себе. Еден тестатор на 15 ученици. Имаш ти искуство, возможно е да ги пратиш постојано 15 ученици? Може некој да ти Апсолутно дека може, еден е напред, друг позади него, трети така натаму, значи не можеш сите во еден момент да ги посматраш, нели? Тестаторите ги одзимаат телефоните. Но учениците носат по 2, по 3 телефони, значи. А баш што на денешно време дигитализацијата е толку многу напредна, што телефоните дури не им се ни потребни. Постојат на различни други алатки, што јас искрено не ги знам, но знам дека постојат. Например, слушалка Wi-Fi може да си биде поставена и другарот може да биде надвор од институцијата кај што се полага и ќе му кажува. Штом има интернет, има можности за, да не речам, препишување, нели? Сега може би звучам така неубаво, матуранти, ако ме гледаат. Не им се допаѓа ова моја дискусија, меѓутоа, ова е проблем на држава. Не е само наш локален проблем и затоа треба можеби да се воспостави малку некој ред. Барем да бидат реални знаењата, да ги видиме реалните знаења со кои што располагаат. Знаеш што ме загрижува овде мене, и можеби тоа ќе биде причина да тие сериозно пристапат кон учење и подготвување на оние испити кои што им се потребни за полагање. Ако ние сега на овие деца не го укажеме вистинскиот начин како треба да функционира едно полагање, па утре други ден тие ќе пробаат да заобиколат законот и на други места, па вработување, па начин на кој се зимаат пари. Така ќе си го трасираат животот. Често пати им зборувам и на најобичните тестови и испрашувања. Не, јас негаш ќе се направиш дека нели не гледаш, ќе се свртиш или не знам, ќе ги оставиш нешто да препишат, ајде за оценка. Меѓутоа, тоа им го кажувам. Дека знам, гледам. И никој од нас ниту е слеп, ниту не сите гледаме што прават и како прават. Но не треба така да минуваат низ животот. Сегаш им велам, нека биде ваше. Дали ќе биде двојка, дали ќе биде тројка, но нека биде ваша, заслужена, со ваша собствена пот, а не да биде од другарот, од пријателот, на таткот и од пријателот и така натаму, знаете, пренатрупани сме со тие телефонските јавувања, посебно, нели таму, ние сме мала средина, сите се знаеме и мораме, нели, негош да завршиме работа, затоа што сега морам и овде искрено да те прашам, ти како оценувач, ти се има случајно да бараат врски и за ова? Ти се има случајно во тие претходни години колку си ангажиран? Не можеме да влијаеме ништо. Дали се осмелуваат и тоа да го побараат? Па, живеот човек на се навикнува, меѓутоа тука немаме можности затоа што тетратките се шифрирани. Така да, ете, кај нас доаѓаат, значи сите некои таму 14-15 илјади матуранти, сите ќе дојдат кај нас, така да тоа е невозможно да се направи. Колку прашања содржи, ми кажа дека ќе ме објасниш и таа процедура, колку прашања има во една државна матура? И што можете, еве, вие, како оценувач, од едно дете, да дознаете преку одговор на тие прашања? Ај прво, да го објаснам тестот, како изгледа тестот, се надевам дека многумина средношколци ќе го следат тој подкаст, па еве ова нека им биде некој си патоказ или еден концепт за периодот што преостанува на што да обрнат внимание. Тестовите за државна матура по македонски јазик и литература се поделени во неколку делови, да речеме. Имаме дел за читање и препознавање, имаме пишување текст или есеј, како што го викаат средношколците, имаме прашања од литература и прашања од граматика. Поголемиот дел од прашањата се од литература, помал дел се од граматика. Прашањата од литература најчесто се од 2 или 3 литературни дела. Едно ќе биде дело од македонските автори, од македонската книжевност, едно дело ќе биде од светската книжевност или од некој од светските автори или странски, тие што ги викаат, кои што сме ги учеле. Обично има извадок од тоа дело, да речеме половина страна извадок, да речеме романот Чичко Горио. Сега карикирам, го земам него за пример, имаат дадено извадок од тој роман,
прашањата кои што следуваат се поврзани со извадокот. Зошто цело време потенцирам читање со размислување? Тука колку и да не го читале делото, ако се задлабочат во извадокот кој што е даден, секако ќе ги најдат одговорите на прашањата. Значи, прашањата не се од сите дела кои што ги учеле низ сите 4 години. Прашањата се само од 2 до 3 дела. Значи, клучниот момент е да бидат концентрирани, да го прочитаат извадокот и потоа да се навратат и да се задржат на прашањата. Еден дел од прашањата се на заокружување, пример да кажеме, веќе пак ќе го земам Чичко Горио, извадокот и прашањата следуваат неколку, пример 7-8 прашања има, тие се на заокружување. Наредното дело може да биде од македонска литература, од македонски автор, да речеме, делото Големата вода од Живко Чинго. Исто така, има дадено извадок, има дадено прашање, пак некои си 7-8 прашања. Но сега овие прашања се отворени. Што значи отворени? Тоа се есејски прашања каде што учениците треба да ги дадат своите одговори. Ако во првото дело заокружувале, во второто дело треба да одговараат. Значи да дополнуваат, да дадат комплетни одговори. Така. Значи, друго што може да има... Овде ме интересира нешто за есеите. Може да те прекинам? Ке дојдам и до есеите. Така. Значи, тоа е во делот на литературата. Обично се случува честопати да има и нешто од поезија. Значи, има дадено песна, да речеме, од Кочо Рацин, исто така прашањата се на истиот принцип поделени. Значи, обично има 2 до 3 текста од литература, но со дадени извадоци и после извадоците следуваат прашања. Значи, не се само прашања, туку има извадоци. Убаво да се прочита извадокот, дури после да се оди на одговарање на прашањата. Без разлика дали се есејските, оние што се на дополнување или отворените, или пак оние што се на заокружување. Постојат прашања од граматика, тоа е веќе сега нели делот од граматика, без разлика дали се од синтакса, дали морфологија, дали фразеологија, лексикологија, апсолутно не е важно. И тука прашањата се поделени на отворени, значи на дополнување и на заокружување. Доаѓаме до делот читање со препознавање. Преска спомнав дека тука најмногу учениците грешат. Зошто? Затоа што не размислуваат. Во овие тетрадки има дадено 2 текста кои што не се поврзани со материјалот. Пример, тие навидум ќе ги видат, да речеме, не знам, текст за некој вулкан, за некој спортист, нели, при првото гледање ќе кажат дека тоа нема врска со македонски, тоа не сме го работеле. Да, така е. Меѓутоа, ги фаќа паника, но ние сегаш, кога оние кои што предаваме во 4-та година, нели претходно им ги така објаснуваме тие работи на кои што треба да внимаваат, што е важното тука. Значи, има дадено текстови. Мораат убаво да го прочитат текстот. Одговорите на прашањата кои што се поставени ги има во самите текстови. Само треба добро и внимателно да читаат. Самиот одговор се крие во текстот. Не треба да го бараат никаде на друго место. Тука е. Но треба да дадат конкретни одговори. Некогаш учениците, мислејќи дека ако напишат повеќе, ќе добијат повеќе, се лажат. Значи, точно, концизно, кратко. Прецизно, на пример, да речеме, не знам, професоре, така, кога те слушам и мене лесно ми стои. Да, лесно. Пример, има дадено во текстот, пример, сега пишува, Големата вода е роман напишан таа и таа година, припаѓа на таа и таа литература. И, ако прашањето гласи, што е Големата вода? Одговорот треба да биде само роман. Ако веќе стои роман од Живко Чинго, тие одговориле 2 прашања и автоматски добиваат 0 поени. Се губи поен? Се губи поен, затоа што повеќе е напишано, затоа што дале одговор на 2 прашања. Дали тоа некаде е наведено во објаснување од тестирањето? Па тоа е поентата читање со разбирање. Да не се расплинуваат на долго и на широко, туку да бидат конкретни, да одговорат тоа што се бара. Зошто велам дека кога мислат, ако повеќе напишат, повеќе ќе добијат? Не. Значи, треба да се задржат
конкретно на прашањето. Како е поставено, така да одговорат. Тоа што се бара, тоа да се одговори. Да не одат подалеку. Значи, многу се важни тие текстови што се за читање и препознавање, да се препознае правиот одговор. А самите одговори буквално се кријат 100% во самите текстови. И ни остана уште дел од пишување есеј или текст. На учениците сегаш им се дава две теми. Порано, предходните години, едната тема беше од материјалот, дали ќе биде од хуманизам, дали ренесанса, дали романтизам, да опфатат автори од тој период. Меѓутоа, неколку години веќе тој начин се смени и едниот беше од, да речеме, слободна тема. Сега, последните неколку години, и двете теми се слободни, не се од материјалот. Тие пишуваат, значи, само на една тема. Не пишуваат два есеја, два текста, пишуваат само еден. Меѓутоа, се толку јасно и концизно наведено колку зборови треба да се одржи есејот, што треба да се одржи воведот, што треба да се одржи главниот дел, што треба да се одржи завршниот дел, на што да обрнат внимание, значи нели да не излегуваат од темата, да не користат преписи. Многу е важно, затоа што ги наоѓаме преписите. Така да ChatGPT работи за нив. Од ланиот ChatGPT, но до предходно нели имаше преписи од учебници, од не знам, од сами романи и така натаму. Од интернет имаше многу, од факултети, МК, не знам, значи ги има илјадници страни, ние веќе ги знаеме затоа што тие се постојано истите вртат. Ете, апелирам до сите средношколци. Колку и да сметат дека не се добри во пишувањето, нека биде нивно. Лично нивно, да не се служат со никакви преписи, затоа што преписите ги наоѓаме. Ги наоѓаме. Се преповторуваат. И веднаш им се одзема од фондот на зборови, и ако не го достигне фондот на зборови, целиот есеј паѓа во вода. Добива 0 поени. Да. Овде би те прашала како професор по македонски, јас сум загрижена како родител, не знам какво е твоето мислење. Нашите деца на денешно време не знаат да се изразат на македонски јазик. Па не знаат. Не знаат. Зошто не знаат? Пак ќе се навратат на Тие читање. есеи, јас нели млад човек со мене во фамилија Керкичката. Имам околина околу нас. Главен проблем им е на децата да се изразат на македонски јазик. Правилната комуникација на македонски литературен јазик. Дали тоа е проблем кај децата воопшто имаат одбивност кон македонскиот јазик? Дали тоа е проблем на образовниот систем? Не знаат, да кажам сега, не може да ме сватиш лично, но вие како професори не знаете да апсолутно те сваќам што сакаш да колку кажеш. Колку е важен македонскиот јазик? Тие знаат колку е важен, ние тоа го потенцираме, јас пак ќе кажам, проблемот лежи во тоа што тие немаат прочитано една книга. Секојаш нели има исклучоци, не велам дека не. Меѓутоа, и кога читаат, во последно време читаат англиски. Се служат со интернет. Лексиката им е многу лоша. Што значи тоа? Користат зборови од англискиот и од други јазици. Зошто? Јас прифаќам интернационализми, но за оние зборови што ние немаме наши домашни, ама за оние што имаме, зошто да користиме бренд кога имаме производ? Така? Зошто да користиме принтер кога кај нас е печатар? И така натаму, и така натаму. Значи, мноштво од зборови циркулираат секојдневно меѓу младите, па тие варваризми, па тие измислени, новосоздадени зборови кои што сами си ги измислуваат. Значи, па ние не ги разбираме, ниту ги разбираме веќе, Не ги разбираме. И тоа е проблемот во есеите, нели? Лошо се изразуваат, мислам лошо сега јас звучам можеби лошо, меѓутоа тешко се изразуваат при пишувањето. Не им е усовршен вокабуларот, токму поради тоа што не читаат доволно македонска литература. Нека читаат и англиска литература. Убаво, тоа е одлично. Меѓутоа, мораат да си го познаваат и мајчиниот јазик. Да, во образованието каде е грешката? Јас честопати со колегите дискутирам. Тоа не го кажувам злонамерно или некого да нападнам, но сметам дека наставата по секој предмет треба да се одва на македонски литературен јазик. Без разлика дали предава колегата македонски, дали предава географија, дали предава, не знам, стручен предмет, сметам дека
наставата треба да се одвива 100% на македонски литературен јазик. И знаете, кога денес 6-7 часа, иако се обидуваат, зборуваат литературно, не велам не, но знаете, знам дека и нивим е тешко, ајде мене може би е полесно, меѓутоа секој треба да се труди што повеќе да го користи литературниот јазик, но не само наставниците, и учениците кога ќе почне кога почнуваат да одговараат на стандарден јазик, а не на дијалект. Јас кога почнуваат им велам, абе деца, вие така зборувајте на улица со другарите, ама кога одговарате на час, знаете дека и ги враќам нешто ќе им дадам да прочитаат или кога зборуваат ги враќам по неколку пати, за да се со цел да им влезе нешто во главата, да им остане за утре да им биде полесно, ќе полагаат, ќе отидат да пополнат документ во полиција за возачка, за пасош и така натаму. Помислам дека тие се основни работи кои што треба да ги знаат. И да се навратам до матурата, да го завршам тој процес, да речеме, на што друго да обрнат внимание кога сме веќе кај есеите. Значи има дадено рамка на зборови. Сега не се точно сеќавам, не ме фаќајте за збор, минатата година беше некаде максимум до 450 или така нешто, од некој 300, да речеме до 450, сега карикирам, порано беше 350 до 500, минатата година малце се поднамали тој фонд на зборови. Значи многу е важно да го запазат точниот број на зборови. Бидејќи при прегледување толерираме само 10 зборови плюс или минус. Ако пример се бара, рамката е 300 до 450 збора. Есеот кој што има 340 и 360 ќе биде прифатен. Но оние кои што се со поголеми одстапки не се прегледуваат. Тоа нека го знаат учениците. Значи, затоа нека се држат во рамките на границите. Зборовите во насловот не влегуваат тука, значи не ги броиме, а често пати знаат деца да ме прашаат професоре, и, но, да број. Да, значи и тоа се видови зборови, без разлика дали се сврзници, дали се предлози, што и да се. И се брои, и ја се брои, и така натаму. Значи, сето тоа се брои. Така е. Значи, да, мора да внимавате, сеот мора да има најмалку 3 параграфи. Вовед, главен дел и завршен дел. Значи, кога велам 3 параграфи, визуелно да издвојуваме. Јас на најлесен начин им кажувам како да го прават тоа со 2 прста празно место. Нели? Или тап на компјутерот, кликнеш тап и нели имаме поместување. Значи, кога го има точниот број зборови, кога ја имаат правилната композиција од вовед, главен дел и завршен дел, тие веќе добиваат дел од поените. Дури после ние преминуваме на содржинско прегледување, што содржи внатре. Значи, кога има точен број и кога има правилна композиција, веќе ученикот дошол до одреден број поени. Да бидеме најасно. Друго на што да внимаваат, ете нели на таа лексика, апсолутно се согласувам. Не може секој да биде поет, моите ученици се од електрострука, сообраќајна струка, градежна струка, тие ќе бидат и инженери, не знам, архитекти и така натаму. Нема да бидат филолози. Нема да може да направи нешто поетско. Тоа го спомнав уште на почетокот, нели, зошто сум за тој приемен, но сега нели кога нештата се такви какви што се, мораме тоа да го почитуваме. Знам дека секој ниту е надарен да пишува, ниту е секој надарен за странски јазици, секој не е надарен да црта, меѓутоа барем да се задржиме на оние нешта кои што ни се клучни, да можеме да извлечеме нешто повеќе. Затоа велам дека прво ја гледаме композицијата, фондот на зборови и дури после преминуваме на содржината каква е, дали е запазена она што се бара тема или пак е надвор од темата. Знаете и колку можете да помагате за време на тестирањата? Добро, вие сте оценувач, нели? Не сте таму на лице место кога се полага, но можат ли тестаторите да подпомагаат на дечињата? Тестаторите како би помагале кога исто еве јас ако би бил тестатор на физика, што ќе им помогнам? Не намерно ги ставаат. Затоа апсолутно, да. Значи тестатори се колеги од несродни предмети, пример. Ќе биде од математика, ќе биде не знам од автоматика, од не знам анатомија и така натаму и така натаму. Тоа е така направено и нели постои таа размена. Пример во Никола Карев ќе дојдат тестатори од Димитар Влахов, од Димитар Влахов ќе отидат во Јане Сандански и така натаму, нели тоа е. Не ги спомнавме салите, ходниците кај што се полага. Тоа е новина која што
што се случи минатата година, Дали е соодветно место за полагање? Не е тоа соодветно место, не знам што пречеше кога се полагаше во училници. Деме компјутери имате таму? Немаме компјутери. А компјутерите не се и таму каде што има не се вклучени, зошто компјутери? Не, за мене тоа би било нешто. Не знам која беше вистинската причина, па не, зошто би биле походниците? Зошто? И без тоа во училниците не беа цели класови, реков, во секоја училница беа по 15 ученици, по еден во клупа. И сега истиот принцип во ходниците и во салите. Може би и децата не се осеќаат убаво во ходниците. Не е во ред, зошто да бидат во ходници? Имаме доволно пространи и големи училници. Значи, каде што учат 34 ученици и сега за матура има 15, зошто тесно ли е? Секој ученик е сам во клупа. Така. Не знаме с која беше целта минатата, а гледам дека и ова година се задржува истиот тој терк, што за мене тоа Па дури имаше најава дека ќе се полага и во факултетите, во амфитеатрите ќе се полага. Тоа не е тоа начин да се избегне препишување. Постојат многу други начини. Тоа не е начин. Има ли интернет препишување? Има. Тоа е јавна тајна, мислам. Што е толку тешко, Ице, извини, цело време Ице ти се обраќам некако. Што е толку тешко да се прекине интернетот на еден сат? Па тоа не е во домен ниту на училиштата, ниту на нашите директори, тоа е во домен и надлежност на Министерството за образование. Знаете, ние сме под нивни ингеренции, под нивна надлежност, така да не им се мешаме во нивната работа и во нивните калкулации. Не им се мешаме, но сепак еве убаво е кога дискутираме јавно. Но тоа шетање на учениците во ходници, во не знам, спортски сали, па и како што беше најавено по амфитеатри, малку тоа за мене е апсурдно. Мислам дека и дополнителна тензија им ствараме на учениците. Па секако, знаете, има ученици кои што се отворени и ним се им е исто. Меѓутоа има ученици кои што едноставно се плашат од непознато. Да. Кога велам непознато, просторот им е непознат, нели? Да. Сега ги им кажеме ќе ве носиме, не знам, во амфитеатрот на Земјоделскиот факултет или не знам, прво многумина не знаат каде е. Тоа е и трошок. Ајде да бидеме на чисто. Матурата е голем трошок. Кој ќе го плати, кој ќе го покрие? Матурата е голем трошок, народски кажано. Сето тоа се чини. Затоа што се подготвуваат, па одат приватни часови, се подготвуваат. Има ли потреба од тоа? Еве, вие сте професор. Но зошто да плаќам јас мојата ќерка дополнително да ја учам? Порано имаше многу повеќе, учениците беа позаинтересирани. Ете, јас ти кажам од искуство. Сега и тоа дополнително или приватно подготвување опаѓа. Нема интереси за тоа кај учениците. Сакаш да кажеш, учениците не ги интересира како ќе завршат со испитот? Или се сигурни дека има препишување? Ајде, добро, не мора да ми кажеш. Не се сигурни, но одат на таа варијанта, се надеваат. Знаете, надежта нели последна умира. Тоа е тоа. Има ли многу ученици, еве како за крај само да ми кажеш, има ли многу ученици кои не успеваат да ја поминат таа државна матура? Па бројот не е голем, меѓутоа секогаш има по неколкумина кои што... Не, загрижувачки таа бројка. Не е голема бројката, затоа што јас и долги години бев и член на училишната матурска комисија во Никола Карев. И така да нема голема бројка на паднати, што велиме ние, или ученици кои што не ја положиле матурата, меѓутоа сепак има некои ученици, но кога велам не ја положиле, не значи дека сите испити не ги положиле. И еден испит да не положи од предвидените, се смета за незавршена матура и има право да полага во август. Ако во август не ја помине, ќе чека наредната година во јуни. И само ќе се навртам на претходното што сметам дека многу е важно и туку учениците многу грешат при решавање на прашањата и пишувањето на есеите. Да, буквално ете тоа нека биде така баш како еден дополнителен час. И учете, да. Апелирам до сите средношколци да пишуваат исклучиво со плаво пенкало и ракописно. Оние ученици кои што пишуваат печатно не ја поминуваат матурата. Тоа е некое си правило од Државниот испитен центар, кое што нам како оценувачи ни е дадено и мораме да се држиме. Имаше во еден надпис, видов, не знае да напише ракописно буквата К. Значи, и тоа се случува. Сме доаѓале нели во контакт со такви тетрадки каде што учениците
се напишале на печатно и ете, приговараме до таму нашите одговорни, нели, оти над нас има, ние сме само оценувачи, ние имаме лидери на групи, главни оценувачи и така натаму. Приговараме, меѓутоа тоа е некое нивно правило кое што ние ништо не можеме да направиме, затоа апелирам, еве ова нека се шири меѓу сите средношколци, пишувањето, решавањето на тестовите по македонски јазик да биде исклучиво со плаво пенкало и ракописно. Печатно ниту прашањата, ниту есеите не смеат. Плаво, исклучиво плаво пенкало, да. Мислам дека се тие доста битни информации кои ги Па се надевам дека ете успеав да допрам до средношколците, успеав да им помогнам, да им апсолутно не треба страх, не треба да постои. Реков што е важно, концентрација, затоа што и делата кои што се дадени и оние текстови за препознавање се многу едноставни, затоа што прашањата се извлечени токму од тие извадоци, одговорите се кријат во нив. Има доволно време за запишување. Че нема ништо да брзаат. Колку време се полагаше? Мислам дека беше околу 4 сати беше полагањето. Мислам дека лани скратија на 3,5 сати. Како и да и 3,5 и 3, воопшто не е малку тоа време. Сосема доволно, имат време и да размислат, и да си направат концепт во главата и така натаму. Значи, и кога ги пишуваат есеите, кога ги бројат зборчињата, можат слободно на страната да се запишуваат до кај дошле. Оти на вистина ги броиме, да не мислат дека не ги броиме збор по збор. Буквално ги броиме, така да имат право да се запишуваат до кај дошле, значи не е тоа грешка ако си водат некоја си нивна евиденција. Спомнавме многу фактори кои влијаат еве на конкретно за државна матура. Кажавме, интерното е нешто што мора, нели, да се полага, но еве државната матура е малце повеќе дискутирана во јавноста, дали треба или не. Спомнавме многу фактори кои влијаат. Но ето да ја спомнам, извини Мери, да ја спомнам и интернета да не излезе запоставена, нели, може би ученици кои што ќе гледат ќе кажат дека ништо не сме спомнале. А ние професори што нема да продолжиме што со нас. Така, интерната матура е, реков, за оние ученици, нели, кои што не планираат да продолжат на во високото образование. Значи, тие полагаат македонски задолжително и полагаат еден стручен испит и одбрана на проектна задача. Подготовката е таа, исто е, нели, треба да се седне, да се научи. Апсолутно, да. Иако, нели, тестовите за интерните тестови се полесни за разлика од екстерните, нели, меѓутоа сепак за се треба сериозност, треба сериозен пристап кон книгата, иако, нели, за жал се помалку го имаме тој сериозен пристап. Тука ми беше прашањето. Сериозност на учениците кон самите тестирања и резултатите кои ги добиваат. Дали вие како професори, покрај сите овие фактори кои ги напоменавме, вие како професори чувствувате одговорност од резултатите кои се добиваат на крајот од ова тестирање? Да. И јас лично да. Чувствувам одговорност затоа што учениците ми се сведоци, знаат дека се ми е предадено. Значи, тоа што го има во матурските тестови и било каде, значи, јас сум темелен во работата, сега, нели, што велат фалбата е ја не сакам така да звучам, меѓутоа, одговорен сум затоа што не постои нешто што сум го заобиколил, што не сум го предал, што не сум го побарал од нив. Мојот образ е чист. Но сепак чувствувам грижа на одговорност, нели можев нешто повеќе да направам. Ако видиш дека некое дете го нема положено, секогаш нели постои тоа прашање, можев ли уште нешто повеќе да направам. Но знам и да се смирам затоа што знам какви биле, нели, до завршувањето, кој колку можел и што можел, а особено, нели, ќе чувствувам грижа на совест ако ученик кој што континуирано имал 5 и на крајот извадил 4. Тука веќе се чувствувам виновен. Може би не сум, меѓутоа се чувствувам виновен. Затоа да апелираме до сите и до учениците, нека бидат одговорни. Нека бидат одговорни, тоа е еден краток период. Сега знам дека се во фаза за подготовките за матурската вечер, знам дека таа им е многу важна, знам дека тоа за нив представува нешто величествено, нешто големо, и јас сум бил на нивни години, потполно ги разбирам. Така е, и така треба да биде. И така знам, нели, дека сега се преокупирани со тоа и нека бидат, меѓутоа
после има доволно време од по таа, да речеме, најлуда ноќ за нив, овие 10 дена кои што преостануваат, нека седнат, нека си го приповторат материјалот, има убави прирачници за матуранти, така да ги има, пак ќе кажам, и ако не сакаат да ги купат, ако имате верзија кон хартија, ги има во дигитална форма на нека си ги интернет, читаат на таблетите дома и на убаво телефоните. се изанализирани и дела, и реченици и се така да тоа има едно големо олеснително наставно помагало. Но јас би кажала и еден убав почеток на нов живот. Нели, од тука започнува, веќе започнува една нова врвица. Одговорност, одговорноста, некоја тие се веќе нели зрели, зашто велиме дека веќе зачекоруваат во светот на возрастните. Јас ќе се послужам со мислата на Антуан де Сент-Екзюпери, кој што вели возрастните не се некогашни деца, децата се идни возрастни. Па ете ги тие идни возрастни. Затоа треба прст на глава, како и што ќе продолжат по патеката која што им се отвара. Јас им посакувам многу успех на сите матуранти. Сакам да ги охрабрам, да им кажам дека не е воопшто страшно, дека не е толку многу тешко како што некој им представува или како што тие замислуваат, но се зависи од нив, се е во нивни раце. Нека си направат едно убаво, солидно повторување на целиот материјал кој што е работен, нека се консултираат со нивните наставници, предметните наставници по македонски јазик. Јас сум убеден дека сите колеги го прават истото, им посочуваат на што да обрнат внимание, повеќе на што помалку. Убеден сум и сигурен сум и знам дека им дават упатства како да се однесуваат и насоки, апсолутно. Нека си ги слушат наставниците и нека бидат растеретени од паника, нека имаат самодоверба и нека бидат внимателни при решавањето на тестовите. Секој сам за себе нека си решава. И пак ќе кажам, оние технички правила нека си ги зачуваат. Плавото пенкало, ракописните букви, внимателното читање, внимателното одговарање на прашањата и тоа е така. Јас мислам дека одржавме еден убав час по македонски јазик. Се надевам дека барем малку им помогнав на еден да помогнеме, полесно да ја помине државната матура, ќе ме биде навистина мило. Професор, јас се надевам дека оваа година и вие како професор по македонски и како оценувач, нели, на оваа државна матура, ќе бидете горди пред се на вашите ученици кои сте ги учили, но и на македонските средношколци, овие деца, со резултатите кои ќе ги покажат. Се надевам дека ќе бидете горди и задоволни од резултатите. Тоа е целокупна обврска, значи на сите кои што нели го предаваме. И ќе немате проблеми со препишување, да се најде некое Ќе решение. бидеме колку се подобри резултатите, толку ние сме посрекни. Се надевам дека секи биде во ред, пак ќе кажам, јас им посакувам многу успех и се надевам дека еве оваа кратко излагање беше од корист за идните матуранти, нека си го сватат. Баш како еден отворен час и нека се споделуваат меѓу себе. А на луѓето кои се одговорни за носење на политиките во образованието, нека ја имаат во предвид ова емисија, нека слушнат дека луѓето имаат забелешки, потешкоти и предизвици, нека не консултираат, нека имаат повеќе слух и за учениците, за наставниците, за професорите, сите оние кои се инволвирани во овој процес. Сите примарна цел учениците, успехот на учениците, значи сите се стремиме кон тоа, и наставници, и Биро за развој на образование, и Министерство, и сите се стремиме кон тоа. Имаме иста цел, имаме иста желба. Значи, треба заеднички да се сплотиме за да го извлечеме максимумот и од нас како наставници, но и од самите ученици. Професор, јас ти благодарам. Благодарам, Мери, за можноста да им се обратам на средношколците, особено нив ги потенцирам, затоа што ова беше тема важна за нив. Се надевам, реков, дека ќе допре до нив и нешто ќе им влезе во главата и ќе им помогне од сето она што го обелоденивме денес. Ти благодарам. А ние се гледаме некој нареден подкаст, ќе разговараме на некои други теми, ќе се најде и друга интересна тема во нареден подкаст. Имаме за што да зборуваме секогаш, така ти благодарам уште еднаш. Благодарам и на вас, еве средношколци, гледајте го овој подкаст, научете нешто и бидете опуштени, сигурни и посамоуверени на тестовите. Поздрав!